Јадеш нешто бе? Штрудла. Па на здраве јадење, крда ти се стори. Ова ти. Тупа, нешто стомак ме врти, не знаеш. Аааа, тоа значи дека штрудлата е добра, ајај. Да, добра е, сварно ма памет. Човече, ама ти смрди прда, жоот. Ме ми смрди прда. Ја не очекав дека ти ка запалиш цигара, човек. You should get to the point where anyone else would quit. And you're not gonna stop there. No, what are you waiting for? Do it!